Утре широм стадионите во Истокот се игра 14-тото коло од третата фудбалска лига Исток коло, во кое дербито се игра во Делчево помеѓу екипите на Дрегалница, Голак и Осогово. Исто така дерби натровар се игра и во Струмица, каде високопласираните екипи на Академија Пандев и Беласица ќе ги одмерат силите. Во останатите надпревари Карбинци е домакин во дуелот со Слога Вениц, Овчеполе ќе се сретне со лидерот Плачковица, Напредок Здраве Радово игра со тимот на Саса, додека во последниот надпревар Работник Лозово ќе го пречека тимот на Штипски Баби.